Денес во просториите на Универзитетот Гоце Делчев Штип на филолошкиот факултет ни гостува господинот амбасадор, италијанскиот амбасадор, господинот Андреа Силвестре, кој што е нас чест гостин во нашите простории, бидејќи активно учествува и не поддржува во сите активности кои што ги организира Катедрата за италијански јазик и книжевност. Денес, меѓу другото, разговараше и со нашиот почитуван ректор, професор доктор Блажо Боев, за идните, за продолжување на нашата соработка, не само со филолошкиот факултет, туку и со другите единици на нашиот универзитет. По оваа средба одиме на средба со градоначалникот, каде што амбасадорот ќе разговара, односно ќе ја поттикне идејата за воведување на италијанскиот јазик во нашите средни училишта како изборен предмет и со тоа ќе даде еден придонес за обучување на наши идни студенти, односно ќе го на тој начин промовира италијанскиот јазик и ќе придонесе преку изучување во средните училишта да се стекнеме со нови потенцијални наши кандидати кои што ќе студираат италијански јазик и книжевност. Ја поздравуваме таа идеја и секако ни е чест што еве и денес е тој меѓу нас. Инаку сакам да споменам дека амбасадорот постојано ќе потражува нашите студенти, постојано е во интензивни средби со нив и е во контакт со нивните желби, потреби, иницијативи и позитивно одговара на сите наши предлози. Добар ден да сите, соно molto contento di essere venuto qui oggi all'università. Амбасадорот се заблагодарува на поканата и е многу задоволен што денес е овде гостин. Тој ја секогаш поддржува Катедрата за италијански јазик и книжевност и изучувањето на италијанскиот јазик на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Се разбира, одржуваат и соработка со факултетот за правни науки, односно правниот факултет во Штип.